Возење со Вучич е квиз шоу со двајца надпреварувачи кои се надпреваруваат во 4 игри, а кои предходно се пријавиле преку телефон, Facebook или имејл. За секој точен одговор во секоја од игрите надпреварувачите освојуваат награди. Наградите се подигнуваат веднаш по завршувањето на снимањето на емисијата. Подетални информации за пријавувањето, за правилата на игрите и за подигнувањето на наградите можете да најдете на веб страната на 1TV. Добар ден, почитувани дами и господа. Еве дојде време за уште една емисија Возење со Вучич. Останете на 1TV, бидејќи сега следуваат рекламите, нашите помагатели. Јас да се подготвам и ведно се враќам, почитуваме, бидете тука! Ви го представувам Диаврон 600, најбраниот додаток во исхрана кој направи вистинска револуција низ македонските аптеки. Специализиран е за диабетичари, а допренесува за разградување на шекерите во крвта. Помага за нормална циркулација и при отежното движење, за одржување на нормалната функција на нервниот систем, како и намалување на чувство на замор и слабост. Моето брашно веќе неколку години со нас, најквалитетното брашно во Македонија. Елит кафе да се ги поздравам со најголемата наградна игра во Македонија. Секоја втора кесичка е добитна, доделуваат многу награди, меѓу кои апарати за домакинство и бела техника. Сано сокови. Една од најстарите фабрики за производство на сокови, што децата најмногу ги сакаат. Бучен Козјак, број 1 производител на најквалитетно кисело млеко во Македонија, дефинитивно тоа, јас ви го гарантирам. Избран од населението и препорачано Сдружение на педиатрите во Македонија за сите новороденчиња. Савана Турс, туристичка агенција на која најмногу ви верувате, ве наградува со ваучери во вредност од 5000 денари. Тонус Леб, леб на еднината. Тонус е леб без брашно, идеален за здрава исхрана, погоден за луѓе со нарушено здравје, за болните од диабетес и анемија. Добар ви ден, драги мои! Дружење со највеселиот автобус на светот. Спартаме низ македонските вископските улици, а низ Македонија одиме и те како. Чека малку само да се затопли времето, па потоа ќе одиме и во некој друг град. До сега бевме во Велес, до сега бевме во Куманово, ќе одиме и во другите градови, како што кажам, малку да се потопли времето, значи негде кон крајот на, предпоставувам, март месец, почеток на април месец. И денес ке имам актуелен гостин, еден мој драг колега, еден од малкуте кои знаат да свират бас гитара во Македонија. Не од тие што младиве не знаат, меѓутоа ние од постарата генерација не се даваме затоа што свириме све. А за и тоа и за тоа ќе збориме. Имаме доста време, имаме убави теми за разговор, нешто што јас знам, нешто што мојот драг колега знае, а јас не го знам и вие не го знаете. Одамна не сум го видел на некоја телевизија да ме гостуе порано. Па ке се гледавме и низ македонска телевизија, сега ни тамо не го гледам затоа што јас не одам. Но затоа се поред. Прво и основно, нашите драги пријатели, генералниот спонзор Fortex или Диаврон, ова кутивче тука што го гледате е стварно нешто што треба да го има секој што боледува од шекерна болест и тоа треба да се пие едно на ден. За сето оноа друго што треба да се консултирате со вашите лекари, ја не велам да не ги пиете сите оние препишани рецепти што треба да треба да се пијат, меѓутоа ова е на природна база и е додаток на сето тоа што го пиете. Верувајте ми, има фантастични резултати, као и што има фантастични резултати, само со едно апче на ден. Она што сакам да го кажам дека е најпродаван производ во последните две години низ сите македонски аптеки,
го извезуваат исключиво во Европска унија и само за во Македонија. Значи ако сакате да го побарате во Србија, во Црна Гора таму го нема, бидејќи е бугарски лек, оди само за Европска унија и исключиво само во македонските аптеки. Потоа да ги поздравам моите пријатели од Сано сокови или Кватро, едно од најстарите сокари во државава. Потоа Елит кафе, што јас и мојот колега другар ќе си ги пиеме. Тука имаме и сладкиот Swiss Lion, од таа сладка куќа. Имаме бучен козјак. Се тоа што ви го кажувам, ќе му го дадам на крај на мојот гостин, да го наполниме со награди и да си оди дома, бидејќи нашиот автобус има некоја мана. Аму кажеме на Партизанска 7, оп, еве го пред Партизанска 7 се паркира, го взимаме од стан, го враќаме на Партизанска 7, не оти друго, да не ги носи тешки работи што ги даваме. Ние се гледаме за кратко да ви го представаме од гостин. И дојде време да ви го представам, мојот драг пријател гостин во нашиот највесел автобус. Тоа е господинот Љупчо Трајковски. Фис, еден аплауз. Здраво, Фис. Здраво. Е, дојде време во автобус и ај ти да се возиме, а и дојде време после неколку години да се видиме. Да. Скопиво, па и не е толку големо да не се гледаме, Фис. Како не е толку голема, ама некако луѓево сме, знаеш. Излезе од колосек се. Да, сите некои по своји филмови трчаат, а треба да се гледаме луѓето, затоа што животот е многу краток и убаво е кој имаш комуникација со пријатели, со луѓето. Так. Јас за душа се гледам со некои, ама ете така, од време на време. Но ја не сум многу баш по трчање, излегување и така на тоа. Добра, ама вака денска шема е оваа. Денска шема. На вечер не е тама. Да. Ние не сме за навечер више, ми се спија у 9 сати. Имам многу теми за разговор, но моите гледачи веројатно ќе ги интересира и мене, затоа што јас па не знам, знам дека се роден во Скопје и од таму па наму знам дека и живееш многу близко до мене, у центар, центарско дете си, ама од таму натаму ништо не знам. Значи ти оставам... Па обична скопска приказка. Јас сум иначе по потекло стар скопјанец, по дедо, по прадедо. Татко ми е чирчанец, а роден сум во Кисела вода, принудно, бидејќи татко ми бил дома за таму од почеток кога се земале со мајка ми, потоа во Чаир, обичен живот, малски во Чаир, знаеш како беше на времето. По таму потекло. Чаирска романтика, а? Да, чаирска романтика, да. И тоа е, Скопје го сакам премногу, најубавиот град за мене на светот. Не би го менјавал за ништо? Не. А Фрис, си имал ли шанси некад надвор да одиш? Да работиш Германија? Многу пати. Порано, дур свиреше, дур беше активен. Да, да. И зашто сето пати... тоа не се оствари? Па ти ако се сеќаваш, ја некако, тоа сега да ти го кажам, ти не ни знаеш дека ќе ти го кажам. Ставал сум некоја твоја замена. Ти беше у група Македонија, ја после тебе. А ја у војскот? Да. Ти кај беше една друга? У која група беше? У Кода? Ја после пак. Е, не беше у Тавче Гравче? Ти у Гравче, ама ја не бев, ама пишувам за Смилја песни, така да... Тука сме, знаеш. Големиот град, па, а и многу музичари имаше, па тога се бројаме на прсти. Да. Ама, ја не сакам сега да фрлам сенка на младиве музичари, но... Тогаш, во тоа време и оваа клапа ние што сме се уште се држиме, мислам дека имаше премногу квалитетни музичари. Премногу. Види, и сега има квалитетни музичари, јас знам доста од нив, но за жал квалитетните музичари не може да дојдат до израз, затоа што по некое непишано правило, тие што се квалитетни се многу скромни. Обично и не така се буткаат, знаеш, на сила. Нивната вредност е во нивното знаење и умење. И не може да дојде до израз. Па и ја затоа прекинав многу да се буткам. Па видов дека фолк музиката трна по една надолна линија. И се повлеков малце по, како да кажам. Дојдоа на места на одговорни луѓе на фестивали, на манифестации, луѓе кои што немаат врска со музика. И знаеш, и таква е една атмосфера и кога збориме за младиве музичари, ја знам дека има многу добри,
Меѓутоа не може да дојде до израз едноставно. Не се на своје, како да ти кажам, на свој терен. Сакам да кажам дека во нашето време ние многу бевме нахранети со разноразни видови на музика. Свиревме и едно и друго и трето и четврто. Сега гледам едно или две на тоа ќе се фокусираат и толку е. Стави сега, драги мои, да го ставите во румунски оркестар, тој ќе се снајде. Ако го ставиш во грчки кре, тоа сакам да кажам. Значи работа не е да се снајде човек, него да го работи многу професионално и добро. А ти која рече, кога бевме ние, па сега. Значи ние не сме престанале, јас сум и сега. Ја не ќе да живеам у минато. За мене постои сега и се разбира колку можам, давам се од себе. За нормално, човек е човек со сите своји недостатоци и ова. Меѓутоа, ја не сум престанал. Ја се уште свирам, имам два бенда активни кои што свириме. Додуша одамна не сум влегол у студио нешто да снимам, ама такви биле приликите, се надевам дека и тоа ќе дојде. Така да... Луѓето сами си одбираат што ќе слушаат. Знаеш што, ние не можеме... Не може да утре се вајле да збориме овде и да се палиме и да се кудиме, ама музиката е магија, музиката е нешто што не може да се стави под тепик. Се гледа и се слуша, така? Точно, точно. Заврши осмо отделение каде? Во училиштето Пенко Здравковски во Чаир. И многу интересно, почнав многу рано да свирам. А чак професионално, од седмо отделение. Првата група што ја направивме и понеземе ни остана тој надимак од таму КИС, групата КИС. Имам една фотографија, ќе ја видите, како изгледаше. Да. Интересно беше, тогаш се запознавме за прв пат со Deep Purple, со Led Zeppelin, таква музика свиревме. И... Чаир е едно неверојатно мистично место. Во воздухот се чувствува убавина, музика, љубов. И тоа беше инспирација за многу мои пријатели од мојата генерација, па и постарите и така. Од таму тргна. И потоа дојдовме до средно. Средно музичко, да. Во старото средно, кај Апче. Кај Апче, да. Таму беше исто една интересна, како да кажам, епизода од мојот живот. Запознавање професионално. До тогаш, јас ја сакав само музиката, ја чувствувам, ама таму почнав професионално да се бавам и да ги учам работите како што треба да се бавам. Така. Свиреше кој инструмент? Кларинет заврши. Тоа... Кларинет, ама врска не имам од кларинет, тоа ми беше некако... И клавир, нормално. И клавир, да, клавир беше обавезен. Много да си сака... допозирам професорот Цанет и Цанев и Стојан Стојков. И да, тебе и мене ми беа. Цанев ми беше класен, да. И Стојков ми беше професор. Еве една благодарност јавна до нив. Тоа беа такви времења, неоптеретени со проблеми од сегашниот тип што ги имаме. Без политики, без, како да ти кажам. Апсолутно, ослободени од се, само тоа гледавме. Да, тоа гледавме и може би затоа имаше некој, како да кажам, подобар прием кај публиката нашата музика. Значи, завршивме средно музичко и потоа на факултет, на академија. На факултет, да, музичка академија, завршив наставно теоретски оцек. И од кај до бас? Кларинет, бас? Па ја и уште и средно сакав бас да учам, ама на местото за ученици, местото за ученици на таа класа беше пополнето и морав нешто. Бас гитара ми било отсекоа, што ти кажав, што седмо отделение почнав да свирам, лајчки, нормално, постапно. И до ден денеска останав да свирам бас гитара. Омилен инструмент ми е, едноставно. Луѓето воопшто, четири жици, бум, да, бум, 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 бум. Ај, ама тоа бум, бум, има таква мистика во тоа бум, бум, во тој инструмент, што... Така е. Джабе ја и ти да зборуваме на некога, ако не го осеќа тоа. Па нема што, тоа е фундамент и као фреквенција и како темел на било која музика.
ko završi muzička akademija, kako dojde do toga da dojdeš vo Makedonskata radiotelevizija? Pa po тоа ќе почнеш со приватни со групите. Па ја и дур студирав и дур учев средно, бе чест со работи во Македонската телевизија, во Нерези, во Староно. Многу снимав таму во студијата. Имам неколку разни албуми, плочи, тогашни винилки со... Не е битно, многу народњаци, рок групи и така натака. Но желба ми беше да бидам у контакт директен со музиката, а во тоа време единствен таков контакт можеше да имаш или во Македонска радио телевизија, во некој оркестар, или во студио, или во Македонска филхармонија. Јас се ете така одбрав да одам таму. Имаше една акција преку Завод за запослување, не знам да ти се сетиш, 80-ти... траеше 81-ва, 2-ра, 3-та. Сите што имаат факултети, висока наобразба, да, имаа можност преку таа акција да добијат работно место, се развија претходно ако се покажат на одреден период како успешни. Мене ми се пружи таква прилика. Јас прво се запознав како музички новинар во забавната редакција. Имав голема поддршка и среќа да видам подпомогнат, да речам, од Димитар Ченков, Панчо Димитров, таа генерација, Дјоко Георгиев, Кочо Петровски. И така, потоа за неколку години се префрлив во музичката продукција на покана од тогашниот уредник Мате Груевски и композитор. И веќе, што да кажам, околу 35-6 години работев како музички продуцент. Мада паралелно со тоа го менјав неколку пати, усвари многу често поцинко ново во Биг Бендот, па после тоа он кој се пензионира исто така. Не знам дали се сеќаваш, јас сум нешто постар од тебе, ама скопските фестивали кога беа ФИС, секогаш ќе го најдев тука негде до Коце, седеше до него на генералните проби и текнували далечните. Па да ти кажам, да, секако. Фестивалите скопски за мене беа нешто, како да ти кажам, одлучуваш кога се бавам со популярна музика. А Коце Иконов секогаш бил мој идол и се и мој исто? Да, до ден денеска ја мислам дека тоа е незаменлив. Апсолутно се слагам. Да. Јас пробав да го менувам него во Биг Бендот, но да не видам сега, ајде, важно скромен или не знам што, меѓутоа нема шанси со него. Секогаш сум се одлучувал. Еднаш бев во Раденци како музички новинар, што има настап помеѓу сите Биг Бендови, да, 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 на тогашна Југославија и нашиот. Коце имаше едно соло доста долго. Цела сала стана да му аплодира, јас се расплакам. Значи, таков музичар редко се раѓа. Компјутер? Редко се раѓа, едноставно, тоа е од Бога, да. Апсолутно. Така да, да си го поздравим. Сакам и овој пат да го поздравам. И ја исто. Ако не гледа, ама ќе му кажам да не гледа, затоа што знам дека ќе му биде драго, да, затоа што знам дека и со двајцата е многу добар, као другар, као пријател, која требало... Па да, и он како... Помагал... Не знам дали знаат гледачите, он е и доктор иначе, лекар. Да, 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 он е доктор по професија. И многу хуман човек. На сите им помагаше, многу добри диагнози поставуваше, точни, и луѓето го сакаа. Точно, точно. Еден голем, голем поздрав. Любчо, да се вратиме на твоите... колку групи имаш до сега членувано? Ајде да почнеме од првата, која ти се викаше, нели, по тоа ФИС. Да. Ајде, по тоа почнеме со која? Одма дојде Урнебес? Не, покашна беше Урнебес. Па и таму после тебе дојдов, дели, како се вика, Уникати. Уникати, група Уникати. Ау, да, да. Па Урнебес, у ствари, наставав на Уникати. Истите луѓе, истите. Тино, Столе, Стојан Димов, Тино, Бубњар, Рамчо, Шуте дојде после. Шуте дојде после. Пионерски дом, да, како знам, да, дека вежбавме таму, тоа. Миле Лукаров. Миле Лукаров, така е, така. Е, многу интересни времења беа. Па колку бендови, јас сам не знам колку бендови. Значи многу. Меѓутоа, како да ти кажам, некако Урневес ми е посебно на срце, на душа, затоа што најдолг период бевме со нив и многу бевме блиски како луѓе. Убави моменти. Убави моменти, многу другари бевме, големи. Не постои
да кажеме од бивша Југ пејач што не сме го прателе, што не сме свиреле. Така да има многу. Ја и сега сум активен уште. Значи сега имам два бенда, едниот джез и едниот рок попушо. Тој со Скендеровски како се вика бендот? Тоа е групата Тоа е тоа, кога членува Валентино Скендеровски, Бошко Доневски од Лева патика на Бугиви. Стефче Грозданов гитара и Стеван Чепишевски вокал. Предходно имавме исто со таа група една постава во која пееше Джафер и беше и Венко плюс Серафимов гитара. Сеја останавме само тие. Каде вежбата? Во Треска, во студиото на Валентина, во школата на Валентина Скендеровски. Прво вежбавме во М3 студио, ама пошто таму условите стана неподносливи. Нема клима, нема како да светлата се многу. Светла нема, ништо нема. И така да тоа е. Ја не сум престанал. Да се вратиме на она што тебе живот ти значи и што те издигна на врвот, ми се чини на македонската естрада. Јас ќе кажам најплодниот композитор нека не ми се лутат никој од моите колеги, сите си ги сакаме ова она, меѓутоа Љупче е нешто сосема посебно. Збориме од, ајде да кажам, од 85-та па наваму, ако сум грешка, горе-доле, плюс-минус, поправиме Љупче. Да, тука е. Значи, ја не знам колку хита имаш направено, меѓутоа да почеме, ајде, со оноа што ти исфрли на површина, со оној легендарен нам наум, па имаш и пре тоа нешто, меѓутоа. Да, ја со... прв пака малце, како да кажам, блесок, представуваше... Првата моја песма што доби награда е Сношки Кате, пак те видов, ја пееше Джоко Донче. Да. Истата година имав еден аранжман за Маријана и Росана, Ей Тодоре, Кале што дое? Ей Тодоре. Да. Да. Таја. И наум пред да види имали песна, имаше една песна со мојот драг соработник, автор на текстот Драган Мијалковски, Што ќе ти е бекрија, се викаше. Што ќе ти е бекрија, да. И од тога е Трна. Хит шо се, како да не ги знаеш. И после Трна. Како дојде до соработката со Наум? Ја се секијам на Наум, да. Која дојде прв пат, ама ти го донесе. Кај го донесе и тоа у М3 го видов тоа дете. Види, имаше една прекрасна традиција, македонската радиотелевизија у своите најдобри времења. Организираше еднаш месечно аудиција за таленти и се пријавуваа луѓе од цела Македонија. На една од тие аудиции дојде и Наум. Јас се сеќавам во режија бевме во жири, тој јас, Јодра Божиновски, Мате Груевски, Јонче Христовски, мислам дека беше и Пеце Атанасовски, и така некоја екипа. И они се редеа, пеева, ние ги слушавме, одбиравме, и утро кога влезе Наум да пееш, тоа да ти кажам. Сите се смрзнаа. Страшно. И, ама знаеш како, вие веќе афирмирани композитори, познати, многу редко сака да соработуваат тогаш. Со млади пејачи. Да рискираат со млади. Сите сака популарни овона. Ја му викам на Мате Гресни, викам Мате, ова е нешто не ни да не работи. А, да, реч, фантастично песо. И си прават, знаеш. Но викам слушнива, а беко слушнива викам, нема што, готово, примен. И ја па, ама слушнива, па добро ве викам, што си зато, што не му напишеш песма Чимета, ќе му напишам викам, да знаеш. И така испадна, што ќе ти ја прекрија, а после имали песна, за која што прво бе многу критикуван. А зошто беше критиката у стари? Па сега, ја сакам луѓето, имијата на луѓето ги спомнувам по-добро. А по-лошо не ги спомнувам имејата, да си на Валандо има страшно големи проблеми, бидејќи е уште еднаш да се заблагодарам и на Владко Степановски, кој што ми помогна, навистина со својата соло делница песната, меѓутоа таму не кеја да чуја доди таква версија. Да, дефинитивно тоа аранжмано беше години нанапред размислуваше со аранжмано, тоа е точно. Да, и ми вика, бе, ти одлучи се. Ти се бавиш со рок музика или со што е ова вика, ова е народно? Каква е ова гитара вика? Не може. Не ми дава. И тогаш уметничкиот директор ме замоли, вика, а јас за среќа имав измиксано и без соло гитара. Вика, дај Фис, вика, молим те, стаја таја снимка без гитара, ќе ни направат проблем, вика, Фис, скандал. А тогаш Валандо беше многу популарен, да, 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 цела Југославија го беше. Така е, знам. Доминари од сите.
леле колку ми беше криво. А Владко Осмири, феноменално нешто, како тоа да го извадам? Ама вика, ако не го направиш тоа, ќе биде скандал голем, протестираат сите. Окей, го извадам. Одеше така, без... Имаше таму некоја кавал, нешто... Имаше кавал, така, да, тоа као бекграунд, нешто. И одеше таа верзија. И наум победуе од публика во живо. И тоа е убедливо. Да. И после кога го прогласија за победник, која требаше повторно да се изведе, тогаш не ми може ништо, ја пуштив оригинална телевизија и таа ја напред целата мајка. Со возраста кај многу мажи се појавуваат проблеми со простатата. Често будење со неочекувана потреба за мокрење, слаб глас, болно и отежнато мокрење. Ако се тоа ви е познато, земете го новиот Простамакс за максимална заштита на простатата. Простамакс содржи ефикасна комбинација на три екстракти со максимално дејство и селен. Тие го помагаат намалувањето на зголемената простата и ја намалуваат потребата од често ноќно мокрење. Простамакс, максимална заштита за простатата. А да, и придонесува за зачувување на сексуалната активност. Од Фортекс. Неверојатна наградна игра на Елит Кафе. 330 дена, 330 вредни награди. Погледни во кесичката и очекувај една од 110 телевизори, 110 микробранови, 110 велосипеди, термоси, електрични гезвиња и 5000 други награди. Епа, на здравје кафе со Елит Кафе. Добар ден, деца! Дали сакате да видите магија? Шоу! Препарачани од сручење на педиатри на Македонија. Буџан Козјак, следи ја дете линката. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Хотел Тино, сместен во идиличниот пейсаж на населбата Свети Стефан. Хармоничен спој на смирувачкиот амбиент на Борова шума и прекрасното синило на Охридското езеро. Ке дојдете како гостин, ке се чувствувате како дома. Пакувај се, одиме во Турција со Савана. Од мај до септември All Inclusive во Анталија од 245 евра и Ultra All Inclusive од само 336 евра. А може и Кушадаси, 9 ноќевања со превоз за супер цена од само 145 евра. Каде ќе одиш ти? Закажи во Савана и пакувај се! Синоним за репрезентативно угостителство. Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани. Кристална сала за свадбени свечености. И најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица.
се наунтер на, на нагорен пат, значи се што направивме остана еве до ден денес на СП. Често пати кога ќе се најдам во некој ресторан на вечер ги слушам тие песни што биле направени пред 20 години и поише. Така, на овој еден специфичен пејач, исто кој што беше тоше во тоа да прости пејач за работа музика, кој што ретко се раѓа. Ја многу сакам да работам со такви луѓе, со него немаш проблем никак. И за снимање, и за интерпретација, човек тоа е. Бога е дарба тоа. Така е. И еве благодарен сум и на него за соработката. После се редеа многу, значи соработка. Јас секој дури не можам да се сетам на сите пејачи што сум работел. Гоце Николовски, Евто Кубиновски, од наши облека Драган Мијалковски. Уште кој не знам. Смилја, Питерска, Благица, да, Павловска. Да, да. И многу други. А и некоја соработка со пејачи во Србија, со Билан Бабич и така. И тоа беше голем хит. Таа беше голем, таа остана до ден денес. Да. Благодарение на, морам да признам, и на текстот на Томислав Куторчевич. Тоа е еден гений човек. Со него има многу големи соработки. И Смошни Кате, Жал за Деспина и да не ги набројам. Многу. Да, да. Со него. Ако некој те праша, добро, господине Лјупчо, да ми кажете која е вашата песна со која може Лјупчо Трајковски Фис, па Тире, има ли песна или која би ја издвоил као? Знам дека е ова малце поглупо и клише прашање, меѓутоа може би у срцето е, за нијанса една ке речеш, ова ми е нешто нај-нај. Ми буди спомени овакви, онакви. Една од тие, неколку, не можам една да кажам. Да речеме Душо моја прости ми. Пее исто на Ом Петерски. Или Дојди со снегови бели, исто на Ом Петерски. А има ли песна, не? А има ли песна, што беше... да, ја више не ја чувствам кој моја. Таа е, како ти кажа? Обнародена. Обнародена и така да... Не знам, тоа е друг некој да ја направи. Така ја чувствам. Лјупче, да, да живееш во Хрватска, ти ќе бидеш еден од најбогатите композитори, збориме по тантиеми. Арно, ама ние живееме во Македонија. Па види да ти кажам, богатството ја на друг начин го перцепирам. За мене не е, ама ова не е фраза. За мене не е богатството само тантиеми и пари, него за мене е богатството, како да ти кажам, љубов спрема ближниот и спрема Бога. Односно, прво спрема Бога и спрема ближниот. Не да се правам некој верник, не знам како. Но треба да бидеме благодарни, треба да бидеме свесни. Значи, музиката кај мене е, како да ти кажам, не што сум направил ја, него кој сум ја. А кој сум ја, ако не се поистоветам со Божјата креација. Све ова што ни се случува и што правим убави работи и убави работи, тоа е Божја работа. И за мене тоа е најголемото богатство што го чувствувам во душа. А за пари и за ова, кај ќе ги носиш пари? Сами ќе се дојдат. Па и да дојдат и да одат, тоа е материја. Не сум врзан за материјата. Повише ме влече духовната страна. Ти си типичен уметник. Типичен уметник си, ете. Така па, размислуваат музичарите. Уметник или... Како да ти кажам, материјата е нешто што е пролазно и ова. А духовната сфера е нешто што е вечно. Битие, Божје битие. Е, сега да се навратиме малку на фамилијата за нашите гледачи, претпоставувам ке ги интересира. Лјупчо има два сина, да, и прекрасна сопруга, Сузе, ја поздравувам. Ние се знаеме 40 години, па затоа си од мали, од клептен клинци, шо? Да. Кажи ми, децата што прават сега? Едниот е во Германија? Не, во Австрија, во Инсбрук. Он е... Там веќе 20 години, прво студираше и дипломираше во Келн. Работи како концертмајстор, односно водач на баси во Извонреден, значи, драги мои, вие не знаете каков талент е Драган. Вие не знаете, тоа е да се наежиш, извини. Да,
Тој таму живе, имам две внучиња од него. Па, да се живи да. Здрави. Давид и Лука, иначе него му е доста добро. Напорно добро е, ама снаја, има да. Доста, доста добро етаблиран. И во полето на класичната музика, па сега скоро бевме имаше еден солистичен концерт. И со джезо. Тој е таму и добро му е за него. А малиот? Малиот син е машински инженер и работи во град Скопје. Нема врска со музика? Нема врска. Мада е многу талентиран. Ама... Ете, така сакаше судбината да биде. Се бави со наука, да кажам. И работи во град Скопје. Мал. И ствари тој е возрастен, не е више мал. Епа да. Ние се спалуваме. А не е женето уште? Не е женето уште. Се надевам. Тој потешко сака да се врза. Да. Рано ми е да се врзам работа. Па, ше. Не е како брат му. Брат му одма се заљубува и се жени. Овој мај се сака кој ше да биде слободен. А внучињата, како, ги гледа, одите тамо, довадја... Одиме, тока... сега за една недела ќе одиме со жена ми. Одиме често. Не е многу далеко излук, околу 1500 км. Ама добро, добро не е во Австралија или во Америка. Да, да. Обично одите со авион или со кола? Сега овој пат со авион, иначе најќе сагам со кола, добро. И по колку останувате таму, Лјупчо? 10-15 дена, не повеќе. Внучите колку се големи? Големиот е 4 години, а малиот се направи 6 месеци. Тука треба помош на мајката. Помош треба, да. А мајката е германка или наша? Мајката е од Чуприја, од Србија, Србинка, Снеже. И она е вилончелиска, иначе. Малци ме тешко сега со децава, знаеш? Да, зборам, таму... поготово со малиот. Ама таму е, па друго мислам дека е многу организирана земја. Значи, има проблеми со тајмингот на проби, на работа, ама многу добри граденки има за деца, многу добри изгрижувања, значи, се води сметка. Така да не е толку опасно. Сега ние повеќе ќе идеме да ги причуваме, пошто заедно свират во еден симфониски проект. Им треба... И се... На проба заедно и нема, знаеш да не го носат едниот у градинка, па другиот кај жена, жена да викат и така. Да, добро. А и не сме ги видели, малко не сме го видели одам. Што носат годините, а? Годините, да. Да те почетам и да те вратам 50 години назад сега. Не, 48. Се сеќаваш ли кај играше највеќе билиард? 50 години? Многу тоа. Не, 45. 45. Кај овој спортски коментатор? Така е. Кај ти текна за тоа? Ми текна затоа што киснеше таму и Наум го носеше едно време. Наум, Пепи Вафтировски. Да. А нон стоп бевме таму? И... По 18 сати. Со господинот што се поздрави преска, он беше таму. Така ли? Вика, од кај го знам? Затоа. Абе таму бевме, ја не знам како не ни избркало таму инвентар. Али убаво време да ти кажам. Тоа, да. Па и цури и смиља доаѓа на оние машини, не. Да, да. А они се болни по тоа. Да. И ден денеска. Ео, тука го знаеш камерману да ти кажам, уба и времења. И ти играше? Не, он беше таму вработен. А, вработен. Вработен беше. Да. Добро. Твојата легендарна муштикла, уште ли пушиш со муштикла? Да, еве го Чајре, убаво место. Да, е овде живе, позади оваа зграда. Тука, да. Ете, гледаш, обе, кај не вртиме ние. Да? А камерованот е другата страна. Еј, нозе ми се треса да ти кажам. Уште пушиш цигара со муштикла? Пушам. Не со муштикла, без... Више не? Да. Порано, кога ќе те видам. Да. Еве го. Со папа заедно. Со папа заедно. Папа си ден, ја не знам дали пушиш. Не пуши, ги откажа. Не, готово ги откажа. Еј, не сум го видел Папас, поздрав еден голем до Папас, да. Тоа е нашиот драг колега, бубњар инаку, со кого јас сум свирел и Лјупчо, и кој не уште. Свиреше у Бизбе. Имаме... Да, у Бизбе свиреше. Имаме за што да збориме и то како и то како. Малку една емисија. Да. Лјупчо, имаш бас гитари дома? Колку? Една, две? Сега имам три моментално, али ке син ми горе у Избрук, он па пет има. Имам бас гитари и сега сме у план да купиме една нова... Нов модел Маркус Милер. Аха. Мада кај ќе ги свириш сите тие? Ја со две свирам, джез бас и пресижам.
Ама ете мерак, пусти. Фис, на крајот сме на емисијата. Помина емисијава. Има уште некои работи. Меѓутоа, за на крај да ми кажеш со што сакаш да ги поздравиме нашите гледачи. Еве, од твоја нешто ти што сакаш, ќе пуштиме нешто од YouTube, сигурно. А, мислиш со песна? Завршам. Да. А не знам да речеме која песна. Може, забавно да биде, може, народно да биде. Ај, нека биде забавно, по куриозитет. Сите не знаат народњак, не да. Нека биде, да речеме, Лебеди пловете со Драган Мијалковски. Ја знаеш Лебеди? Лебеди плана, да. Да, беше? Лебеди... Да, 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 ми текне. Да, моја песна е, со таа би им посакал на сите гледачи. Во нашиот весел автобус? Да. Си се возели последен пат? Кога? Те пати? Те пати. Ама еве сега ќе се возам. Е, да, не? И може од утре пак ќе продолжам. Да, нешто не е убаво, покретно студио. Да. И... Си го гледаш малото, то гледам, и нешто си размислиш, ти се враќаат спомени, предпоставувам. Значи, посакувам да бидат благословени од Бога, да се сакаат еден со друг. Да простуваат на сите луѓе, на грешките, и да веруваат во Бог, затоа што тоа е најважно. Љупчо, или Фис, како сте викаме, јас ти се заблагодарувам за одвоеното време. Многу ми беше драго, бидејќи па одамна не си бил на некоја оваква емисија. Барем ја, колку што пратам. Може си бил сега брзо, меѓутоа... Не, ваква емисија не, сега ми прајава некој ова е малце фамилиарно овака, да, поеќе. Да. Она другарски, другарски... Благодарам што ме покани, Драган. И... Се надевам, ја драго... ке можам да ти воздратам, не можеш. Дај Боже, дај Боже. Драги мои, тоа беше еден од најплодните композитори икад, родени во Македонија, стари Скопјани, кои остави огромен печат, не печат, ептен печат на македонската фолк и поп сцена, Љупчо Трајковски Фис, и се надевам дека од сето ово прикажаново сте задоволни и од материјалите што ви ги пуштавме во текот на емисијата, некои може би пократко, некои подолги, но чисто да се една музичка инструкција да направиме од нашиот гостин. Толку за денес, Фис, фала ти многу, да си живи здрав, поздрав до домче, бебињата и така натаму. Драги мои, тоа беше уште едно возење со нашиот веќе легендарен музички автобус. Се гледаме во следната емисија. Чао! Ima to pod sončem brežem.